zajednička беше констатацијата дека треба да имаме економска, стопанска соработка меѓу двата наши народа. Исто така, културниот момент не изостанува и туризмот кој што заеднички се договоривме во иднина дека треба да се остварува. Исто така се договоривме за некој заеднички проект што треба да направиме заедно за преквалификација на некои наши млади кадри за да можат да останат кај нас во Република Македонија, што помалку да имаме одлив. Е ми велика чест бит днес тари в Прилепу мези. Чест ми е да бидам денеска тука со вас во Прилеп, а пред се со господинот градоначалник. Едно нешто имаме заедничко, двајцата сме на своите функции веќе 6 месеци и многу ми е драго што имаме многу теми, дали се тоа на државничко или на општинско ниво за кој што може да разговараме. Во текот на нашата средба разговаравме за многу прашања меѓу кои и соработката која што може да се оствари помеѓу Чешка Македонија односно општина Прилеп. Отворивме теми од типот на спорт, култура, трговија, па дури до тема беше и екстремните спортови кои што се тука карактеристика на Прилеп. Исто така, како тема се отвори и фестивалот на пиво, кој што се одржува тука во Прилеп, и беше споменато дека Чешка Република би можела да учествува на тоа и на некој начин да доведе до надпревар помеѓу нашето и нивното пиво. Меѓутоа, главна тема и акцент беше ставен на соработката на културата, на образованието и трговијата или економската соработка. Се надевам дека ќе се изнајдат проекти кои што ќе ги задржат младите македонци да останат овдека, кои што ќе им дадат потенцијали и можности за работа и за развој и кои што ќе остана да подржат својата земја за која што за многу кратко веруваме дека ќе стане дел од Европската Унија. Чешка Република поддржува Македонија и при влез во НАТО и при влез во Европската Унија. И ќе продолжиме во тоа, ќе сакаме да прошириме нашата соработка и на како на државно ниво, така и на ниво на општини. Токму тоа е причината зашто сум денеска тука.